Општина Бутелг одбележа денот на шегата. Во одбележувањето учество земаа ученици од седумте основни училишта, како и најмладите од детската градинка 11 октомври. За да не се наруши редовната настава и работниот ден во општинските основни училишта, оваа година денот на шегата се одбележа во секое училиште посебно. Градоначалникот Велимир Смилевски, како и представници од општината, ги посетија сите училишта и посветија внимание на секоја првоаприлска парада. Градоначалникот истакна дека секогаш ќе ги поддржува ваквите манифестации затоа што го разубавуваат животот. Во училиштата можеа да се видат најразлични маски, принцези, зајачиња, индијанци, кловнови, мечиња, мачиња, каубојци, бетмени, пеперутки. Секој со својата креативност, децата денот на шегата го искористија барем еден ден да станат еден омилен лик од приказните и цртаните филмови. Јас се маскирав од една игра Minecraft Creeper. Ова е од еленска маска. Па фаца на човек. Маскира на денес? Во Джасмин. Јас се маскира во мачка. Сестра ми ми помогна, се облека, се маскирам. Јас се маскира во волшебничка. Јас се маскира во вештерка. Јас сум во Дијанка. Мајка ми. Јас сум деш играт на кошарка и тато ми помогна да се облечам. Во навивач. Татко ми. Што се маскирате? Принцеза. Во гусар. Во зоро. Во спайдермен. Во вештерка. Јас сум маскирана во принцеза. Јас сум маскирана во Минионс. Сите маскирани ученици оваа година беа наградени со пригодни подароци од општината, а им беа доделени благодарници за учеството во најомилената манифестација кај децата Априлијада 2018.